Во рамки на сеопштиот раст, свој придонес даваат и македонските естрадни ѕвезди. Имено, нашиот Ѓорги Крстевски со неговиот вокално-инструментален состав има нова песна, која според сите релевантни показатели значително придонесува за зголемување на наталитетот. Субвенциите од владата за песни кои промовираат семејни вредности повторно ги покажуваат своите позитивни резултати. Имено, сите се сеќаваме на големиот хит на нашиот Ѓорги Крстевски. Домот светосте. Песната Домот светосте, кој во периодот од неговото објавување во јуни минатата година до сега има неверојатни 15.000 прегледи. Имајќи го предвид фактот дека по секој преглед се зачнува во просек по едно дете, можеме со радост да кажеме резултатите од нашите пари дадени за овој спот веќе од март го гледаат светлото на денот. Ова е уште еден пример дека музичките субвенции се одлична идеја, која за прв пат се спроведува во нашата држава. По успехот што го постигна субвенционираната детепоттикнувачка музичка номера на Ѓорги Крстевски, владата продолжува да го спроведува овој успешен проект. Најнов субвенциониран музичко-сценски хит е новата фантастична номера на рок-н-рол легендата Канго, која е придружена со соодветен видеозапис. Номерата и спотот пред некој ден се појавија на YouTube и повторно постигнаа огромен успех. Публиката е воодушевена. Неподелени се мислењата дека оваа песна е најсериозен кандидат да стане химна на проектот Скопје 2014. Но како и секогаш, се наоѓа по некој злонамерник кој сака да ја расипе забавата со злобни коментари, како оној што се појави на YouTube. Песната ќе имаше смисла ако на крајот Канго се полиеше со бензин и се запалеше. Екипата на Вчерашни и посакува на владата и понатаму да постигнува големи успеси и во следните проекти и кампањи.